Еве на повторно со вас и денес ќе пробаме да одговориме на вашите прашања. Тимот на наше бебе специјално за оваа емисија беше во Битола, каде што стими повеќе прилози. Во домот за доенчиња и мали деца, во болницата Плодност, а исто така имаме интервју со представникот невладината организација Новинари за човекови права. Емисијата ќе ја започнеме со разговор со директорката на домот за доенчиња и мали деца, кој што е единствен во Република Македонија. Господја Наташа Миленковска-Лазаровска говори за децата кои што се оставени од своите родители во овој дом. Ние бевме со една цел, да ја оставиме донацијата која што ја собравме преку хуманитарната акција «Хумани луѓе, срекни деца». А исто така поразговаравме малку и за историјатот на ова установа. Директорка Младиновска Лазаревска, ке може ли да ни кажете нешто повеќе за историјатот на оваа установа? Јавната установа Дом за доенчиња и мали деца Битола е основана со решение на Министерството за здравство некаде на крајот на 50-тите години од минатиот век. Меѓутоа, денес, значи ваква каква што е, доживеала многу трансформации во развојот на дејноста, иако основното јадро не се изгубило, значи станува збор за институционална заштита на деца без родители и родителска грижа на возраст денес од раѓање до 3 години, иако остануваа дечиња и по 3 годишна возраст, меѓутоа деца кои што имаат пречки во здравствената состојба и за кои се бараат специализирани загрижувачки семејства, со оглед на тоа дека децата веќе не трансферираат во други установи за социјална заштита, туку се води сметка да наоѓат свое згрижување во така наречените алтернативни форми на заштита, меѓу кои предничи згрижувачкото семејство, семејната заедница, малиот групен дом и така натаму. А колку вработени се грижат за децата кои што престојуваат тука? Во моментот во установата се вработени 65 луѓе, од кои 37 се медицински сестри за нега на деца, кои што пружаат нега, здравствена заштита, хранење, воспитување на дечињата кои што се штитеници на институцијата. Другиот дел од персоналот, значи помалиот дел од персоналот, се стручни работници со високо образование кои што ги задоволуваат потребите во делот на воспитно-педагошката и психолошка поддршка на дечињата. Исто така вработени и лекар по обшта пракса во институцијата, кој што се грижи за пружање на она интервенција која што е најнеопходна во делот на здравствената заштита од практична причина, со оглед на тоа дека во институцијата има поголем број на дечиња, а од друга страна пак исто така има и вработени кои што ја пружаат техничката поддршка во делот на она што значи одржување на хигиената на вешот, потоа техничка поддршка во делот на одржување на машините и така натаму, или се насе тоа е еден персонал севкупно кој што е потребен за да функционира непречено институција од овој тип. Верувам дека се приврзувате со децата. Што кога тие ќе го напуштат овој дом? Значи тоа е приказна која што јас често пати ја повторувам и за која што многу радо зборувам од причина што всушност тоа е и природата на нашето постоење. Ние се грижиме за дечињата овде и без оглед на тоа во кој дел од возраста ќе излезат, значи дали ќе излезат на 6 месеци, на една година или подоцна. Сите ние се приврзуваме за нив, посебно оние кои што се во непосредна врска со децата, значи тоа се мајките, условно кажано, или тоа се така наречените медицински сестри, клучни работници, кои работат по принципот на така наречената портич програма, значи детето нив ги чувствува како своја мајка од моментот кога ќе влезе тука, па се до излегувањето од институцијата.
Моментот на разделба со детето е многу повеќе се разбира исполнет со среќа, отколку со тага, иако значи се знаело и за пролевање на солзи во таква прилика. Меѓутоа, среќни сме што детето излегува од институцијата, зашто институционалниот тип на заштита не е добар за ниедно дете. Значи, детето треба да си најде во крајна линија своје семејство. Ви благодарам. Помогнете му на бебето правилно да цица. Може би во почетокот на бебето ќе му биде тешко да ја фати брадавицата. Замолете ја сестрата да остане и да ви помогне. Бебињата го имаат рефлексот за цицање. Кога со својот образ ќе ја допрат вашата дојка, сусните ќе почнат да ја бараат брадавицата. Држете го бебето за да може сусните да ја фати брадавицата, подигнувајќи ја дојката оддоле, како би можеле да ја усмерите брадавицата према неговите усни. Помогнете му да ја опфати целата брадавица со неговите усни. На тој начин нема да ви ја повреди брадавицата. Додека бебето цица, тргнете ја дојката од неговиот нос. Откако ќе заврши со цицањето, благо тргнете му ја дојката. На тој начин што ќе го натерате да ја отвори устата, притискајќи му ги образите со палецот и показалецот на аглите на устните. Ако детето престане да цица, благо заголицкајте го по образите. Тоа ќе го поттикне пак да цица и набрзо ќе го навикнете да цица рамномерно се додека не се засити. Немојте да дозволите да ја држи дојката откако е заситено. Во почетокот ќе чувствувате болка додека цица. Тоа не треба да ве обесхрабри, затоа што тоа ќе престане набрзо. 2 до 5 минути е сосема доволно во првите неколку дена. Обично се дава по една дојка за секој оброк, додека другата се остава за следниот. Држете се до тој ред при секое хранење. Може би лекарот ќе бара да го поделите доењето на двете дојки. Во тој случај не отстапувајте од неговите упатства. Во Битола бевме во посета и на болницата Плодност, каде што разговаравме со повеќе доктори, кои што говорат на темата оплодување. Разговаравме со доктор Таше, кој што ни кажа нешто повеќе за историјатот и работата на оваа болница, како и за инвитро оплодувањето. Добар ден, докторе. Ке може ли да ни кажете нешто повеќе за оваа болница? Добар ден и добро ни дојдовте. Можеме ми е драго што не посетивте, инаку за информација на вашите гледачи, односно нашите гледачи, некоја болница отпочна со работа минатата година во септември. Тоа е приватна гинеколошко-акушерска болница IVF Центар за хумана репродукција. Ова болница всушност е континуитет на поранешната мала ординација Плодност од Битола, која што беше мощне препознатлива според дејноста што ја вршеше изминатите 10 години, тоа беше примената на инвитро фертилизацијата. Уште тогаш ние се етабливавме како мощна успешна ординација со многу голем успех и голем процент на бременост. И ова е типичен пример како од една мала ординација во нашата држава, ако се има желба, ентузијазам, ако работите поштено и ако имате успех, може да се направи еден поголем објект како што е ова болница. Инако ова болница располага со 2500 квадрати и ги содржи сите они одели кои што ги содржи една современа гинеколошко-акушерска болница. Значи, имаме оддел за оперативна гинекологија, имаме оддел за инвитро фертилизација, нормално имаме оддел за интензивна нега, за педиатриски услуги, неонатологија, акушерство, оддел за интервенции. Она што е битно за нас во последно време е тоа што се повеќе го добивме епитетот, го добиваме епитетот на мощна и успешна болница, за тоа се доказ до сега повеќе од 800 успешни операции во разни области од гинекологијата и акушерството. Применуваме
операции, најтешки и најсложени, кои што се применуваат во цела Европа и цел свет. Кога станува збор за лечење на неплодноста, ние сме доста препознатливи во оваа област и оттаму е зголемен интересот на пациентите кои што доаѓаат за оваа проблематика. Предничиме во Македонија и во регионот со високиот процент на бременост, кој што моментално ни се движи околу 51%, инаку варираме од 43 до 64%. Тоа е еден огромен процент на задоволително ниво, благодарение на симбиозата која што постои помеѓу мене и тимот кој што ја работи оваа процедура. А треба да ги прашате пациентите кои што престојувале во нашата болница за различна патологија, вклучувајќи од прегледите, преку раѓањата, успешно завршените бременности, преку инвитро постапките и операциите. Нема незадоволен пациент. Особено ме радува фактот што досега од толка голем број на оперативни процедури не сме имале ни една компликација. Прераснуваме во многу успешна болница во југозападниот регион и станавме бренд за југозападниот регион, не само за Битола. Многу луѓе од Република Македонија се заинтересирани за инвитро оплодување. Колков е процентот на луѓето и пациентите од странство кои што доаѓаат во оваа болница? Како што поминува времето, така ни се наголемува тој број. Мислам дека едно 10% покриваат од прилика, моја предпоставка е, со тенденција овој процент да ни се зголеми уште повеќе. Во последно време има интерес од околните градови од Грција, веќе доаѓаат од Албанија, од крајот пограничните градови, особено од Корча, веќе тие тука користат не само услуги за инвитро фертилизација, туку и користат услуги за други процедури. Имаме порогеј од жена која што беше од Корча, од Албанија, доаѓа за оперативните процедури, инаку морам да го напоменам фактот дека почнавме да применуваме најсложени операции и најтешки операции кои што се применуваат само во мал дел во од клиниките во Македонија, и ме радува фактот што веќе и нема процедура која што се работи во светот, а ние не можеме да ја направиме. Грижете се за себе во текот на бременоста. Знаете ли дека постојат неколку работи на кои треба да им посветите особено внимание и грижа за време на бременоста? Тоа се бубрезите и забите. Колку е важна грижата за бубрезите, покажува фактот што вашиот лекар ќе прави редовни контроли на вашата урина. Освен овие прегледи, не треба ништо посебно да правите. Само да пиете млеко 1 литар секој ден, како и 6 до 8 чаши други течности или вкупно 3 литра течност во текот на денот, како и да се придржувате до редовната хигиена. На почетокот и на крајот од бременоста, жените се склони кон почесто мокрење, поради тоа што материцата притиска на бешиката и уринарниот канал. Во тоа нема ништо нелогично, но ако забележите дека недоволно мокрите, дека мокрачата ви е со темна боја и јак мирис, обратете се на вашиот лекар. Забите пак на бремените жени се склони кон крварење. Како и да е, нема да му штети на вашето бебе секој расипан зап да го поправите во текот на бременоста. На почетокот на бременоста, посетете го вашиот забар, кој треба да ве прегледа детално. Пожелно е сите поправки да се направат што е можно порано. Настојувајте да ги закажувате термините, како во нормалниот период кога не би имале менструација, затоа што може да бидете емотивно полабилни отколку обично. Ако сте приморани да вадите зап, избегнувајте го споменатиот период,
односно менструалниот. Невладината организација Новинари за човекови права, која што е препознатлива по имплементација на проектот за безбедни играчки за децата, од неодамна започна со имплементација на уште еден проект под името Nesting. Зашто всушност станува збор? Nesting проект е меѓународен проект во кој што партиципираат 9 држави, од кои што 7 се земји членки на Европската Унија, а и за прв пат влегуваат и две земји од така наречените нели неевропски, односно земји кои што не се членка на Европска Унија, тоа е Македонија и Албанија, и идејата ни е да ги едуцираме пред се родителите, младите родители, но и бабите, дедовците, односно сите оние кои што се грижат за децата, како да се воспостават некои протоколи, односно стандарди за здрава животна средина, односно за протокол за тоа како да се одржува средината во која што престојуваат децата повеќе нели во текот на целиот ден, но ставаме акценти на нешто друго, а тоа е како да се сгрижи, односно како да се негува самата жена во текот на бременоста, бидејќи свесни сме дека многу често се случува да дојдат во допир со некои хемикали, чистејќи да се да имаат некој вид на труење, потоа да не внимаваат на проветрување на просторијата, да... Значи, сите оние аспекти на здрава животна средина сакаме да ги опфатиме со овој проект. Што имате за цел да направите? Како и на кој начин да им помогнете на родителите? Како што кажав, проектот ќе се спроведува во 9 држави и идејата ни е секоја држава врз основа на своите потреби да направи посебни протоколи, односно да успее да излобира со јавните, односно државните институции да се воспостават одредени директиви, европски директиви кои што би биле обврзни во одржувањето на животната средина во која што престојуваат трудниците и малите деца, но не само во домовите, туку и во болници и во домовите за деца каде што тие престојуваат, како и градинките. Имате ли информации колку родителите кај нас се спремни за пречекот на бебето дома и колку тие знаат да обезбедат безбеден и здрав дом за нив? Направивме едно мало истражување на таа тема. Прво направивме истражување помеѓу граѓаните, значи имавме 1000 прашани млади родители на тоа дали знаат колку пати треба да ја проветрат и како да ја проветрат собата во која што престојуваат децата. Можам да ви кажам дека голем процент од нив, значи повеќе од 75%, кажа дека тоа редовно го прават и дека знаат како тоа да го направат, но на прашањето што знаат, никој немаше одговор. Ни еден одговор не добивме. Значи, употребуваат разни инхалатори, употребуваат разни средства, но кога говориме за проветрување на просторијата во кој што престојуваат децата, многу малку од родителите сакаа и да разговараат на тоа. После тоа, на прашањето колку треба да изнесува температурата во бањата, каде што ги бањаат децата, одговорот најчесто беше толку колку што топлификација ни вклучува бојлерите. Значи, немаме конкретен одговор, стандарден протокол по кој што би се почитувале тие непишани правила. Значи, анкетата укажа, истражувањето ни укажа дека имаме и такако потреба. Дека младите родители, односно родителите имаат на вистина потреба од таква едукација, но и дека оние со кој што децата подолг период од денот престојуваат, тоа се во главном бабите или пак дедовците, односно негователките во градинката, дека сите тие имаат некои сознанија, дека во градинките пак постојат некои протоколи, но тоа на вистина не е доволно. На вистина имаме потреба од една таква едукација.
И тоа на некој начин го потврдија и самите негователки од градинките со кои што соработувавме, наведувајќи дека ако постојат пишани правила по кои што сме обврзани да работиме, односно се обврзани во градинките да работат, дека многу ќе им се улесни работата во одржувањето на животна средина, на безбедна животна средина за децата кои што престојуваат во нивните градинки. И мислам дека сме на вистински пат да го направиме тоа. Предвидена е кампања. На кој начин таа ќе се спроведува? Станува збор за проект кој што ќе трае 24 месеци, во кој што главен имплементатор е меѓународната невладина организација Жени од Европа за заедничка иднина, кој што, како што реков, сме поврзани под во проектот Нестинка. И планирано е да се имплементира на тој начин што би се правела неколкукратно медиумска кампања и кампања за јавна кампања, значи за родителите, децата и сите оние кои што треба да ги осознаат и да ги почитуваат овие правила, но паралелно со ова ќе се работи со општествените чинители, со кои што ќе се обидеме, значи да ги едуцираме или барем да ги информираме, вработените во градинките, во здравствените установи, наставниците, значи сите оние кои што доаѓаат во контакт со децата, што и како треба да прават за да ја одржат животната средина во која што децата престојуваат според овие стандарди. И секако она што за нас е како крајна цел е сето тоа да влезе во една европска директива која што ќе има обврзност, односно секоја земја ќе биде обврзана да ја почитува. Ви посакувам успешна имплементација на проектот. Како треба да се опреми креветчето на бебето? На вашето новороденче, се едно ќе му биде дали му е богато на место на собата или скромно, но затоа е многу важно како е спремено креветчето. Кога станува збор за душекот, тој пред се мора да биде тврд, коските на новороденчето се меки и потребна им е јака подпора. Денес душеците се прават да не пропуштаат вода. Ако тој што сте го купиле не е таков, ќе мора да го обложите со заштитна простирка, која ќе биде доволно голема за душекот. Чаршавот треба да биде доволно голем, да ги покрие страните на душекот и да се вметне под него, како не би се лизгал. Во последно време може да се најдат порабени чаршави, кои помагаат да се навлече чаршавот преку душекот. Ќе ви бидат потребни 4 до 6 вакви чаршави. 4 памучни кебиња. Овие кебиња исто така треба да бидат доволно големи, за да се подвлечат под душекот. Подобро да имате повеќе лесни кебиња, кои лесно се перат отколку 2-3 тешки. Имајте убаво неделно попладне и не заборавајте да испраќате фотографии од вашите деца, кои ќе конкурираат за фотографија за календарот на Наше бебе 2014. Гледајте и читајте Наше бебе.